Со интонирање на државната химна и химната на Европската унија, изведени од воениот оркестар и положување на цвеќе во дворот на владата, пред споменикот на ослободителите на Скопје, се одбележа денот на победата над фашизмот и денот на Европа. На свечената церемонија присуствуваа делегации на Сојузот на борците, на председателот на Македонија, на владата, собранието, армијата, дипломатскиот кор. Председателот на Сојузот на борците Никола Стојановски рече дека со гордост може да ги истакнат добивките што ги дале во антифашистичката борба, како завет пред Илинденската епопеја во сојузништво со праведната и победничка коалиција. Нашето дело, идеите и активностите насочени се кон постојана цивилизацијска антифашистичка будност. Актуелните негации не одираат на технократијата, туку на нашата победоносна борба и на нашата култура, сочувана и градена со таа борба. Примерот Ковачевски во обраќањето на свечеността порача дека во антифашистичката војна македонскиот народ избра да гради држава за сите и на сите, како што е сега Европската унија, и затоа имаме силни причини да ја славиме победата над фашизмот и големата идеја за Европа. Обединети и единствени околу овие вредности, можеме да се соочиме со предизвиците на нашето време, да покажеме заеднички да сме подготвени да го направиме историскиот исчекор и да започнеме со преговорите за проширување со Европската унија со земјите на Западен Балкан. Искуството од војната во Украина и пандемијата не научија дека сме најдобри кога работиме заедно, рече евроамбасадорот Дејвид Гир. Тој посочи дека во стратешки интерес на унијата и на регионот е напредок на Македонија во процесот за отпочнување на преговорите. Во оваа насока, американската амбасадорка во земјава Брнс во обраќањето на свечеността посочи дека членството на Македонија во Европската унија ќе придонесе до поголема сигурност и безбедност на Балканот и низ Европа. Во стратешки интереси на ЕУ и на регионот е процесот на пристапување да напредува сега. Во пракса ова значи итно отварање на преговорите за членство со Северна Македонија и Албанија. Паралелно земјата мора да продолжи да напредува на својот реформски пат. Сакаме Северна Македонија да стане дел од ЕУ ден поскоро. Вашето членство ќе донесе поголема стабилност на Балканот и низ Европа. Ќе ги зголеми нашите напори да го направиме светот побезбедно и поотпорно место, каде што луѓето ќе можат да живеат достоинствено и слободно. Председателот Пендаровски преку соопштение испрати порака дека денот на Европа, која слави идејата за траен мир и заедништво на континентот, е уште еден подсетник за клучната вредност на патот кон европското обединување на различностите. Само достоинствено, со почитување на правото на самоопределување, може да зборуваме за обединета Европа, победата над фашизмот е и победа за Европа, порача председателот. Во меѓувреме, во центарот на Скопје, беше поставена уметничка инсталација, чекајќи го годо, посветена на односот на Европската унија кон Македонија. Акцијата е дел од проектот Артиватор на Центарот за современи уметности.